Со празнувањето на Великден и овде меѓу нас во Македонија и на секаде меѓу православните христијани, сушност се повторува и тајната и неизвестноста од она прво рано воскресенско утро, како и радоста и возбудата од тој неповторлив настан на Христовото воскресение. Во изминатите неколку дена бевме сведоци на последните случувања со Христа. Молитвено учествувавме во дочекувањето и влегувањето Негово во Ерусалим, извикувајќи му «Осана, Осана», па се подсетивме на обвинувањето, судењето и осудувањето, присуствувавме на Голгота при распнувањето на крст и погребението, бдеевме исполнети со очекувања, како некогаш Неговите најблиски, заеве да се удостоиме, да сведочиме и да се радуваме пред празниот гроб, како тогаш што се радуваа жените мироносици апостолите и сите кои што во изминативе 20 столетија се поклонија пред најголемото чудо, пред спасоносното Христово воскресение. Бог се роди како човек, само заради човекот, и страдаше и воскресна, пак само заради човечкиот род. Само нашиот Бог е воскреснат и жив, и поради тоа воскресението го прославуваме како триумф на животот и смрт за смртта, како почеток и крај. Впрочем, да се верува во Христа, значи да се верува во воскресението. Возлюбени празниколјупци, како чеда на Светата Црква, должни сме не само со збор, туку и со животот и делата да го сведочиме Неговото воскресение. Како што смртта дојде преку човекот, така и воскресението од мртвите стана преку човек. И како што по Адама сите умираат, така и по Христа сите ќе оживеат, вели светиот апостол Павле. Тоа и така и ние ќе можеме да го разбираме само доколку живееме во црквата и со црквата, и не само ако сме се крстиле, туку ако подготвени редовно учествуваме во светата литургија и достојно го вкусуваме Господа преку светата причест. Воскреснатиот Господ е нашата гаранција во сите денови до свршетокот на светот. Дека и нашите голготи и распетија имаат крај и дека животот, обстојот наш е посилен од се. Да се помолиме воскреснатиот Господ да ни помогне во секого од нас да воскресне вистинскиот човек, исполнет со вера и надеж во воскресението, човек со љубов кон секој човек и со љубов кон вистината и правдата и кон се што е добро и богоугодно. Христос воскресе, Христос воскресе, Христос воскресе.